Добро вечер. Започнува светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Тучел гориво за приватни цели го оштети од Црвениот крст за близу 200.000 денари. На 10 ноември јавен увид во документацијата за спортско-рекреативниот комплекс под Тумбекафе и стадион за 12.000 гледачи. Презентиран урбанистичкиот план за фрижидери. Отчет за сработеното во Стрежево. За приватните потреби точел гориво и го оштетил Црвениот крст за близу 200.000 денари. Севера Битола поднесе кривична пријава против лицето НХ, 58 години од Битола, секретар на Обштинската организација на Црвениот крст, за сторено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот, искористувајќи ја својата службена положба во периодот од 2011 до 2013 година за приватни потреби точел гориво, фиктивно прикажувајќи дека горивото е наменето за службените возила, оштетувајќи ја Обштинската организација на Црвениот крст во Битола за износ од 181.887 денари. Еден месец пред истекот на рокот, 1156 обврзници успешно регистрирале 1595 фискални апарати со GPRS уред, а до 31 октомври 2014 година се очекува 7833 даночни обврзници да ја заокружат постапката. Даночните обврзници, чиј промет во предходната година надминува 10 милиони денари, кои вршат угостителска дејност и кои вршат промет на нафтени деривати на мало, бензински пумпи, треба најдоцна до 31 октомври 2014 година да воведат и регистрираат фискален систем на опрема со GPRS уред. Рокот за сите други даночни обврзници е до 31 јануари 2015 година. Постапката на регистрација трае до 10 минути и се врши електронски од страна на овластениот производител во моментот на набавка на фискалниот апарат. По успешната електронска регистрација во системот на УЈП, обврзникот може веднаш да го постави фискалниот апарат со GPRS уред во деловниот објект и да врши регистрирање на готовинскиот промет. Еден месец пред истекот на рокот, 1156 обврзници успешно регистрирале 1595 фискални апарати со GPRS уред, а до 31 октомври се очекува 7833 даночни обврзници да ја заокружат постапката. Од тие причини, од УЈП апелираат фирмите да не го чекаат последниот рок и навремено да се обратат кај некој од овластените производители заради обезбедување и регистрација на фискален апарат со GPRS уред. Октомври е месец за отчет во јавното предпријатие Стрежево. Ги анализираат резултатите од водостопанската дејност и почнуваат со конзервирање на системот. Сумирани резултатите на јавното предпријатие Стрежево. На пресконференција првиот човек на ова предпријатие соопшти дека успешно ја завршиле сезоната за наводнување на земјоделските површини во Пелагонија, како и за штедите на вода во акумулацијата. Оваа година склучивме договор со земјоделците за наводнување на 5520 хектари површина. Во споредба со претходниот период, тој е негде за 15% поголема површина во однос, значи, за 2013 година. Оваа година највисока кота на езерото имавме 67,2 милиони метри кубни вода, а крајот на сезоната завршивме со 43,1 милион метри кубни вода, што значи 24,500 милиони метри кубни вода потрошени во сезона 2014 година. Оваа година, како што информира Јеровски, го намалиле и бројот на дефекти на кои што се пожалиле земјоделците. Во 2014 година, значи, имавме 139 дефекти на мрежата во сезоната за наводнување, во 2013 година тоа беа 218 дефекти. Во однос на штетите што ги направивме, на кои што реагираа земјоделците, оваа година имавме 68 пријави на штета во споредба со претходната година кога имавме 110 пријави на штети. Во однос на количините на вода од дождовите, оваа година имавме над 400 литри на метар квадратен, за разлика од претходната година кога имавме околу 140 литри по метар квадратен. Посебно за нив важни биле инвестициите во системот, каде се вложиле околу 2 милиони евра за реконструкција и осовременување на мрежата. Оваа година за прв пат, после формирањето на новите предпријатија Стрежево од 80-тите години, осно после изградбата на системот, се вложија и се уште се вложуваат. До крајот на сезоната се надеваме дека уште 80 милиони оние кои што ги најави владата,
Значи цирка негде околу 2 милиони евра во системот во 2014 година ќе се инвестираат со тоа што во моментов тече тендерска постапка за набавка на добар дел од тој материјал и се надеваме ако помогнат временските услови негде ноември месец би почнале со делот активностите за реконструкција на мрежата. Секоја година во октомври јавното предпријатие Стрежево ги анализираат резултатите од водостопанската дејност и почнуваат со конзервирање на системот. Денес имаше презентација на детален урбанистички план по во индустријскиот дел, односно кај поранешната фабрика Фрижидери. За прв пат се прави урбанистичка документација на овој простор. Маја Богоевска. Во Општина Битола денес беше организирана јавна презентација по нацрт планот за деталниот урбанистички план за дел од работната зона, локалитет Фрижидери. Опфатот на вака предложениот детален урбанистички план има површина од 14,8 хектари. План за простор каде што никогаш досега немало урбанистичка документација, се работи за поранешниот простор на фабриката Фрижидери, денеска собственоста е променета. Знаете дека има приватни инвеститори таму. Тие се заинтересирани за правење на урбанистички план за да може да ги постигне своите барања и потреби кои ги спроведуваат во своите објекти. Се работи за 15 хектари отприлика површина, го работи куќата Иванов инженеринг. Намената е Г1, Г2, Г3, лесна незагадувачка индустрија, магазини, стоваришта, производство на еколошки производи. Нацрт планот е утврден со одлука на Советот на Општина Битола. Повеќе инвеститори се кои имаат веќе собственост на одредени објекти во зоната Фрижидери и мислам дека сите кои имаат таму простор ќе бидат заинтересирани и ќе дојдат да присуствуваат на презентацијата на планот. Нацрт планот ќе биде изложен во просториите на Општина Битола почнувајќи од денес до 15 октомври, а во одредениот рок заинтересираните правни и физички правни лица од подрачјето опфатенот со планот, анкетните листови треба да ги предадат во архивата на Општина Битола каде добиваат деловоден број. На 10 ноември јавен увид во документацијата за спортско-рекреативниот комплекс под Тумбека и стадион за 12.000 гледачи. Општина Битола изготви техничка документација за изградба и реконструкција на спортско-рекреативен комплекс Битола, фудбалски стадион за 12.000 гледачи. Преку својата веб страница, Општината ги поканува сите заинтересирани правни и физички лица на ден 10 октомври годинава во 12 часот да присуствуваат на увидот во е-запис на техничката документација. Исто така се покануваат заинтересираните да достават предлози, сугестии и мислења и да земат учество на јавната дискусија во начинот на реализација согласно Законот за концесии и јавно-приватно партнерство, службен весник број 6/12. Изјавите за интерес може да се доставуваат и по писмен пат на адреса на Општина Битола. Еве што ќе гледате во продолжение. Македонска Ајваријада во Словенија. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Операта «Така прават сите» го отвара 23-то издание на Интерфест Битола. Битолскиот театар ке гостува во повеќе земји. Францускиот диджеј Тала Маска гостува во Скопје. Во Македонија само 1% од популацијата прави хив тестирање, а од нив само 1/4 доброволно го направиле тестот. Во Ѓевѓелискиот суд Дејан Акотуровиќ е осуден на 3 месеци затворска казна за фалсификување исправа, тој е обвинет дека влегол во Македонија со автомобил кој е пријавен за украден во Бугарија. До 31 март лицата со ниски приходи кои добиле станови во период од 2000-2007, становите во општествена собственост и диво вселените ќе можат да склучат договори за закуп или откуп на истите. Надеждите за наоѓање на преживеани во експлозија во фабриката во селото Горни Ломиш чезна во експлозијата, очигледно загинали 13 мажи и 2 жени.
Илјадници демонстранти повторно излегоа на улиците во Хонг Конг со барање за поголема демократија во кинескиот специјален административен регион барат остав од главниот администратор на овој град. Политичкото раководство во Пекинг ги оценува демонстрантите во специјалната управа на Пекинг за нелегални собири, чија цел е подривање на стабилноста на Хонг Конг. Многумина кинези не знаат што се случува во Хонг Конг. Така прават сите, е младо дело и по 200 години. Со Моцартовото дело почнува 23-тиот интерфес на класична музика во Битола. Оливера Михајловска. Со премиера на Моцартовата опера «Така прават сите» на Македонскаот опера и балет, ќе биде отворен фестивалот на класична музика Интерфест во Народниот театар во Битола. Режисер на операта во два чина е Цветан Стојановски, а диригент Саша Николовски Јумар. Треба на тие двајца луѓе да им изградиме споменик за оно што го направиле во градот. Значи, тие обстоја. Не е лесно да се обстојува. Поготово не во овие времења кога многу тешко се доаѓа до спонзорство, кога многу тешко се доаѓа до оние основните средства да се покрени една ваква машинерија која значи една недела сериозно добра класична музика. И мислам дека ние сите, како битолчани поготово, треба да им подадеме рака. Ако не можеме тоа да го направиме финансиски, барем да го направиме духовно, барем да лобираме за тоа, тој фестивал да прерасне во уште поголем. Оперскиот првенец Стојановски овој пат како режисер искажа задоволство што работел со млади солисти кои, како што рече, му дале голема енергија. Предизвикот овдека не потекнува само од делото, туку на таа цела свежина се надоврзе свежината на оваа екипа што седи до мене и луѓето кои можат да бидат доволно флексибилни и да направат нешто ново во операта, да ја на некој начин да се обидиме да направиме нешто што веќе е тренд во светот, да се обидиме да направиме нешто поинаку на сцена. Успеале символот на операта, статичноста да ја придвижат. И во најпозитивната смисла на зборот, ние се игравме некаде приближно околу месец и пол до два и ни беше сериозно забавно. Во таа една екипа секогаш се постигнува една совршена синергија која на крајот резултира со нешто што не може да се дефинира нити со сценографија, нити со режија, нити со музика. Тоа се дефинира со една обшта психолошка состојба на целата екипа која нуди на сцената доживување тродимензионално. Не можете, веле Стојановски, тоа да го доживеете на YouTube, ниту на DVD. Тоа мора да се види. А оно што овие двајца луѓе пред 200 години го направиле, апсолутно ја нуди таа можност, за креација, можност да овие луѓе да се разиграат, да ме заиграат и мене. Го заиграа и сценографот, го заиграа и диригентот. И сметам дека успеваме, ќе постигнеме една навистина добра представа. Интерфест е фестивал што негува само класична музика од барок до модерна. Ке заврши на 12 октомври со концерт на виолинистите Ана и Олег Кондратенко и пианистката Марија Вршкова. Беше и помина светската премиера на Добалчак во Битола на фестивалот Браќа Манаки. Освен оние кои дојдоа на фестивалот, во овој филм играат и четворица актери од битолскиот театар. На светската премиера не беа. Кои се луѓето кои ја правеа музиката «Танго» на Добалчак? Композитор е Дуке Бојаджиев, солист Крсте Роджевски, на кларинет Исмаил Јумановски, пијано Дуке Бојаджиев, виолина Владимир Крстев, тапани Александар Петров, канун Тамер Пинабаси. Јумановски живее и работи во Њујорк. Не го видел филмот, а прочитал и слушнал коментари дека филмот бил добар. Еве го со него нашето скайп интервју за Актуелна Тера. И твојот поглед го следам јас, ков сон ме мами во преград. О, мила моја, волшебни ноки, за еден бакнеш мам себе дам. Јумановски, поздрав од твојата родна Битола, ти си во Америка. Да, поздрав и до вас.
Како си? Поздрав до Битола. Добро, супер. Не беше на премиерата на Добалчак во Битола? Не постигнав тоа да го направам. Имав толку врски. Филмот дали го гледаше? Не сум го гледал филмот. Сум гледал некои инсерти, али цел филм не сум го гледал се уште. Откако ние го погледнавме филмот во Битола, сфативме и видовме дека во него има четворица битолски актери, не ги забележавме на премиерата, на свеченото отворање, односно на светската премиера во Битола. Исто така видовме дека ти и Роджевски сте дел од екипата што правевте музиката, Танго до Балчак. Како да, тоа ние... се случи? Па, ние соработуваме со композиторот Дуке Бојачиев, кој што ја напиша со скоро цела музика, мислам дека за филмот. Мислам, ние колаборираме со него веќе 6-7 години. Има напишана музика за повеќе македонски филмови. И овој настан се деси пред мислам дека пред 6-7 месеци, кога Дуке не покани да бидиме дел од музичарите што ќе учествуваат, што ќе свират во саундтракот на филмот. Двајца битолчани, реков, ти на кларинет и вокалот Крсте Роджевски. Тоа е чест и гордост за нас како град. Да, и за нас е гордост. Секако. Филмот Македонија го номинираше за Оскар, а дали ќе го прифата, тоа зависи од Академијата. Веруваш дека би имале некакви шанси? Па, сигурен сум. Јас не го гледав филмот лично, али од коментарите што ги слушам, мислам дека е многу добар и мислам дека би требало да се номинира. Што работиш во моментов таму? Па во моментов имам неколку различни проекти. Моментално се спремам за настап во Русија, всушност, во Москва, со некои world музичари од Русија, па потоа вториот албум на Secret Triot, на мојот проект во Турција ќе биде издаден следниот месец исто така. Сите планираа турнеја низ цела Турција. Со тоа и ќе имаме специјални гости од Турција, Еркан Урке свири на гитара и Сезен Аксу е една од најпопуларните пејачки во Турција, ќе ни биде гости како CD-то, така да тоа би требало да биде многу успешен проект. После тоа вториот албум на New York Tipsy All Stars се снимам веќе и тоа е во процес на миксање и мастерирање. Се очекува да се издаде за 2-3 месеци исто така. И со тоа се планираат турнеи во март и така натаму. Значи имам повеќе проекти на кои што се работат. Со Дуке Бојаджиев исто така спремаме сега, ќе имаме настап со Македонска филхармонија во февруари. Со тој проект мислам дека ќе има и многу, ќе го има и саундтракот, главниот саундтрак од Добалчак. Ќе го свириме таму, ќе настапуваме лайв со Македонската филхармонија. Тоа мислам дека ќе биде, многу сум возбуден за тоа. Мислам дека ќе биде супер настан. Дали размислуваш да направиш некаков музички подарок за Битола? Па да, тоа го размислувам, веќе и имам проект смислен за тоа. Само ми треба малце време да се направи тоа. Али го мислам тоа. И на крај, обично кога разговараме со луѓето кои се во диаспората, велиме ако сакаш некој да поздравиш. Поздрав до сите гледачи на телевизија Тера. Многу ми е мило и фала ви многу за поканата. Да ви бидам вака гост преку Скайп. Па се надам дека ќе се видиме на кратко. Ќе дојдам во Битола и ќе се видиме и на живо. Иванов од Чехов патува за Русија, битолскиот татар пред голема турнеја. Оливера Михајловска.
Неколку причини за еден голем повод, 70 години народен Битолски театар. На денешниот прес, водачите на оваа институција, најстара во земјава со незиното формирање, најавија едно патување во рамки на одбележувањето на овој роден ден. В понеделник заминуваат за да учествуваат на фестивал во руски Ростовдон со последната представа на која работеа. Иванов од Антон Павлович Чехов, а во режија на Александар Варгман, гостин од Русија, кој беше и главната конекција за да добиеме покана за гостување на овој реномиран руски фестивал. А покрај нашиот театар таму учествуваат уште десетина други театри, еден дел се од Русија, а добар дел се и од земји кои не припаѓаат на Руската Федерација. Она што ги воодушевило била најавата на руски портали за македонскиот Иванов. Дека нашиот Иванов се најавува на голема врата, а особено се споменува главната улога на Огнен Дранговски и особено се потенцира дека е тој човек кој играл и во Глоб театарот. Значи, се најавува како може би една од најголемите звезди на тој фестивал. Дополнителна причина за денешната пресконференција за планираните активности за роденденот беше најавата за подготовките на новото драмско дело по текст на Венко Андоновски «Прогледување». Градоначалникот на Обштина Демирхисар Лјупчо Блажевски се сретна со припадниците на гарнизонот на Арама од Кичево. На средбата со делегацијата што ја предводише командантот на гарнизонот, подполковник Благоја Мијаковски, се разговараше за можните форми и начини за отпочнување на меѓусебна соработка. Градоначалникот и командантот на гарнизонскиот батальон се договорија дека е од исклучителна важност да се развиваат форми на соработка што ќе придонесат за директно и непосредно запознавање на граѓаните и помлада популација за целта на постоењето на армијата, за војничкиот живот во касарните, за оружјето, опремата и борбената подготвеност, како и за можностите за професионална определба на помладата генерација. Така како резултат на оваа средба произлезе идејата за организирање на така наречен отворен ден на Арама во Демирхисар. На 10-ти овој месец на градскиот плоштад во Демирхисар, припадниците од гарнизонот во Кичево ќе изложат поголем дел од опремата на армијата на Македонија. Дојде време за годинашниот ајвар. Се уште на големо не почнале да чадат печките по дворовите за подготвување на ајварот. Една од причините е и цената, која во моментов достигнува и до 30 денари за килограм пиперка ајварка. И додека кај нас се прават последните подготовки за зимница, во Словенија веќе е закажана ајварјадата, која на 5 октомври ќе се одржи на Погачарјев, плоштадот во Лјубљана, со почеток од 11 часот и ќе трае до 13. Ќе се презентира традиција националниот македонски ајвар. Со дегустација и гласање ќе биде избран највкусниот ајвар. Ајварјадата ја организира Сдруженијето МКД Македонија во Лјубљана. Еве што донесува светот. И за други вести од светот по паузата, гледајте не. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што ТЕРА телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: како да се подобри квалитетот на воздухот? Со строги еколошки мерки, повисоки казни за загадувачите, поголемо користење на јавниот превоз, редуцирање на сообраќајот во центарот на градот. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на ТЕРА телевизија. Најмалку 15 луѓе загинаа при експлозија во фабрика за муниција во Бугарија, соопштија тамошните власти. Според нив загинале 13 мажи и две жени во експлозијата во фабриката во градот Горни Лом. Експлозијата била толку моќна што направила кратери. Според бугарските власти, причина за несреќата веројатно е човечка грешка. Експлозијата била исклучително силна. Две од зградите и дел од работилницата ги нема и на нивно место има кратери. Шумата е оштетена. Значителни се штетите и на
соседните згради и остатоци од 150 до 200 килограми лета на стотици метри. Експлозијата е предизвикана од исклучително моќно средство, рече Николов. Луѓето биле подготвени и професионалци, додаде тој. Експлозијата се случи вчера во 16 часот и 58 минути во фабриката имало нагазни мини, донесени од Грција. Американскиот претседател Барак Обама на средбата со кинескиот министер за надворешни работи Ван Ги во Вашингтон истакнал дека со внимание ја следи ситуацијата во Хонг Конг и се заложил за мирно решавање на кризата. Ван Ги изјави дека протестите во Хонг Конг се внатрешен проблем на Кина и ги повика другите земји да го почитуваат суверенитетот. Илјаници лица излегоа одново на протест во Хонг Конг со барање за повеќе демократија во кинескиот специјален административен реон. Минатата ноќ измина спокојно поради тоа што многу демонстранти ноќта ја поминаа во шатори. Немало видливо присуство на полицијата. Демонстрантите бараат оставка на главниот администратор Си Леунг. Студентски лидери бараат тој да се повлече уште денеска, во спротивен случај се заканува дека ќе окупираат важни административни згради. Турција нема да дозволи членовите на коалицијата да ги користат базите во борбата против групата Исламска држава ако целите на борбата не вклучат соборување на режимот на сирискиот претседател Башар Асад. Тоа го рече турскиот претседател Реджеп Тајип Ердоган пред парламентот да овозможи распоредување на странски трупи на турска територија, пишува Хуријат. Ние никогаш нема да толерираме терористичките организации на наша територија, во нашиот регион и во целиот свет. Ние сме отворени и подготвени за соработка во борбата против тероризмот. Сите треба да се разберат дека Турција не е држава на привремените решенија, ниту ќе им овозможи на другите да имаат корис од неа, рече Ердоган пред парламентот во почетокот на новата законодавна година. Бомбашки напад во Кабул, три лица убиени, над 10 повредени. Три лица се убиени, а 10 повредени во самоубиствен бомбашки напад во Кабул. Министерството за внатрешни работи соопшти дека бомбата била насочена кон автобус на афганистанската армија. Талибанците ја презедоа одговорноста за вчерашните напади, насочени исто така кон воен автобус, при што загинаа 7 лица, а 21 беа повредени. Нападите доаѓаат кратко откако Афганистан потпиша безбедносен договор со Соединетите Американски држави. Во Сирија 39 мртви, од кои 30 деца во нападите на Хомс. Најмалку 39 лица, од кои 30 деца загинаа во средата во два напади во сирискиот град Хомс, се наведува во најновиот извештај во опозицијската сириска обсерваторија за човекови права со седиште во Лондон, повикувајќи се на своите активисти. Станува збор за еден од најголемиот број жртви меѓу децата од почетокот на сирискиот граѓански конфликт, во кој сириската вооружена опозиција, која ја има поддршката на Западот и сунитските арапски земји и сунитските радикални исламисти и джихадисти, се борат против шиитскиот претседател Башар ал-Асад од март 2011 година. Директорката на Тајната служба на Белата куќа поднесе оставка. Директорката на елитната Тајна служба за заштита на американскиот претседател Джулија Пирсон поднесе оставка поради скандалите поврзани со безбедноста на Белата куќа и неодамнешниот упад, изјави нејзиниот надлежен министер Джей Джонсон. Таа призна дека службата, која што е задолжена за заштита на претседателот и неговото семејство, направила големи пропусти. За привремен директор е именуван пензионерот Джозеф Кленси, кој до 2011 година работел во Тајната служба, се наведува во соопштението. А сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот.
Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер, сутра.